Сега доаѓа токму оној момент кога ќе ја најавам денешната прва тема и моја соговорничка. Како што кажав и на самиот старт, имаме позитивна енергија уште на почетокот на овој ден и секогаш ми е задоволство кога е така, кога на убав начин нели ќе си ја стартуваме и емисијата и нашето денешно дружење. А ќе зборуваме на тема како што кажав која што се надевам ќе ви даде доволно голем број на совети и некои значени и интересни поенти кои што ќе ги кажеме во текот на нашиот разговор, ќе биде поврзана со начините на кои што им пристапуваме на нашите предизвици, а понекогаш и поголеми проблеми во животот. Веројатно секој од нас се соочува и со предизвици, а и со проблеми, понекогаш очекувано, понекогаш и неочекувано, меѓутоа веројатно е дека најважно од се е како ќе се справиме со истите и со каква мисла и со каква енергија ќе им пристапиме, се со цел на еден најубав можен начин и да ги решиме истите. Ето тоа ќе биде нашата прва денешна тема на која што разговарам со прекрасната Катерина Ангеловска, тренер за личен развој и мотивацијски говорник, наша гостинка по не знам веќе кој пат во Македонија денес, но секогаш задоволство да ви посакам. Добре дојде. Добро ве најдов. Добар ден на вас, на Македонија денес, на сите гледачи на оваа прекрасна емисија и на целата екипа која што го организира сето ова. И секогаш ми е задоволство да бидам овде кај вас, особено што почнува септември, еден од најбавите месеци. Јас многу го сакам овој месец затоа што внесува надеж, внесува некој елан, енергија, ентузијазам за некои промени да можеме да направиме и да стартуваме во една нова година. Школската година почна за учениците, школската година почнува и за нас. И за возрастните. Да, и за возрастните. Работните обртки, да, асоцира некако на нов почеток, да, на свежина, на нова енергија, нова енергија, на убаво, да. И секогаш е задоволство да се биде во вашата емисија. Темата е прекрасна. Споменавте проблеми и предизвици. Јас долго време веќе порано го користев терминот проблем и многу ми звучеше, се чувствував напрегнато. Значи, влијаеше на моите емоции, на моите чувства. Кога ќе кажа некој проблем, се мисли на нешто вау, нешто баук, нешто огромно. И затоа го заменив со предизвици, затоа што предизвик секогаш звучи посуптилно и секогаш кога ќе кажаме предизвик, веднаш кога почнуваме да размислуваме во насока на решавање на тој предизвик, барање на решение на тој предизвик. Затоа што ако јас сега ве прашам вас дали имате некаков проблем, еве Јана, вие имате ли проблем некаков? Вие ќе ми кажете, може, еве имате ли проблем? Така? Да, може би некои помали проблеми, меѓутоа да, зависи кој како го доживува. Во овој миг како што ние седиме овде како во ова студио, разговараме, вие сте насмеани, убаво изгледате, убаво се чувствувате, тоа се приметува и ако ве прашам дали имате проблем, вие ќе ми речете нема проблем. Во овој момент не. Во овој момент не. Значи не е проблемот како проблем, туку е вашиот став кон проблемот. Затоа вие дома може имате некои одредени ситуации кои што треба нели да се разрешат. Тоа се ситуации кои што се надминуваат. И затоа јас милувам да кажам предизвик наместо да кажам проблем. Постојат различни техники, вие и напоменавте на почетокот во однос на темата за тоа како нели да ги надминуваме, како да се соочуваме со нив. Можам слободно да кажам дека стресот е најголемиот во моментов непријател на денешницата, на она што се нарекува секојдневие и нашите секојдневни активности. И на вистина е многу предизвике да како да се соочиме со исто тој стрес. Тој стрес нас ни носи проблеми, можам слободно да кажам. Зошто тоа го велам? Тоа го велам затоа што кога ќе дојде ситуација, еве ќе почнам од најосновните, зборувам на во работните услови, на работа кога сме. И може да се случи некоја ситуација, некој предизвик, некоја немила ситуација за целото нели окружување. И сега ако ние сите сме напнати, ако сите се фокусираат на тоа што се случило, практично ние не можеме да го видиме решението на тој проблем, на тој предизвик, на таа ситуација. Наместо да се фокусираме ние на решението, ние се фокусираме на проблем. Кога се фокусираме на тоа што треба да го решиме, ние не можеме да го видиме решението. Да. Затоа што ние имаме лева и десна хемисфера. Знаете, многу е важно да постои баланс, да постои хармонија. Левата хемисфера, веќе појаснам, малку левата хемисфера е повеќе насочена кон критичко размислување, рационално размислување, кон математика, кон бројки, кон јазик. Слободно можам да кажам кон минатото и кон иднината. А десната страна
на нашата хемисфера е насочена кон она што се нарекува сегашен миг. Десната страна од хемисферата е насочена кон креативноста, изнаоѓање на решенија, создавање, творење, нашата интеракција со себе си и со другите луѓе околу нас. И сега, најчесто, ние користиме еден дел од хемисферата, во зависност од нели ситуациите во кои што се наоѓаме. И сега, кога ние сме насочени стрикно кон минатото или кон иднината, ние не можеме да бидеме во сегашниот миг. И на вистина е тешко да живееме во сегашниот миг. Ја не викам дека ние треба да живееме во сегашниот миг. Јутоа, да почнеме да се освестуваме, да станеме свесни за нашето битисување. За тоа што значи да живееме во нашето окружување, да почнеме да научиме свесно да комуницираме со себе си, да знаеме, да ги препознаеме сите оние лимитирачки верувања и вредности и конечно да преземеме одговорност за нашиот живот и за она што нас не се случува. И сега, честопати, ние нели ја користиме едната хемисфера во одредени ситуации, во некои ситуации ја користиме и десна хемисфера. Меѓутоа, кога тие ќе бидат во еден баланс, кога ќе бидат во една хармонија и да се појави ситуација и да се појави некој проблем или предизвик, ние поедноставно ќе можеме да ја искористиме оваа десна хемисфера која што е задолжена за изнаоѓање на решенија, која што е креативецот во целата приказна. Затоа што ако се фокусираме ние само на проблемот, повторно тоа ќе го кажеме, тоа најчесто го правиме. Најчесто го правиме. Тука е најголемата грешка. Ама како каталога да го решам? Значи, влези во себе. Влези во себе. И најди го решението. Јас стално кажувам и секогаш ќе го повторувам тоа. Ние ги имаме сите одговори на сите наши прашања. Треба да почнеме да слушаме нашата интуиција. А интуицијата е поврзана со десната хемисфера. Таа е директниот канал со она што се нарекува универзум, Бог, космос, вселена. Да. И тоа е толку мокно да тоа е... Јас на сите мои предавања сакам да им посочам на луѓето да започнат свесност да доживуваат. Сето дека ние не се освестиме, не можеме да ги препознаеме предизвиците што ни се појавуваат во секојдневието. Тоа знаете како, тоа исто како сега во теретана, да идеме да вежбаме и да вежбаме само левата страна, или левата рака и да креваме тегови. И сега, а десната воопшто да не ја користиме. Со тек на време таа ќе атрофира, така? А левата ќе биде јака и ќе можеме да кренеме и повисок тек. Тоа исто и со нашиот ум. Јас велам, во здрав дух, здраво тело. А нас не учеа во здраво тело, здрав дух. Кога нашиот дух е здрав, кога ние живееме и битисуваме на едно свесно ниво, каде што практицираме одредени работи кои што нас ни прилегаат за мојот дух во однос на оно што се нарекува смиреност, толеранција, разбирање, користење на медитација, за ова зборувам мислејќи на користење на медитација, афирмација, визуелизација. Сето тоа ни овозможува да воспоставим баланс во нашиот ум. Сето дека ние не воспоставиме баланс, ние ќе трчаме. Ќе трчаме пред време, ќе трчаме позади време. Познатиот Лао Це, извинувам, кажал дека има луѓето кои што мислат на минатото се депресивни луѓе. Луѓето кои мислат на иднината се анксиозни. А луѓето кои што се сега во овој сегашен миг, тие се смирени. И секогаш ни е убаво на сите нас да бидеме во окружување со луѓе кои што се смирени. Сигурно сте почувствувале, верувам и гледачите, кога ќе седнат со некој мудар човек, кој што има знаење, он зборува на еден убав тон, нели смирен, особено кога ни ги раскажувале приказните, кога сме биле млади. Секогаш сакаме подолго време да останеме во друштво на тело. Затоа што ја чувствуваме таа смиреност, таа хармонија, таа
поврзаност на тоа битие кој што ни пренесува информација заедно со mm-hmm. себе, како тој се чувствува. Da. И ние се додека сме во трка, и затоа и го кажав ова, луѓето што мислат на иднината, на минатото се депресивни. Ние ако се фокусираме на минатото и се заглавиме тука и кажаме овој проблем е, не можам да го решам, не знам како да го решам, не можам да најдам решение, и тоа трае. А тоа, тоа истовремено создава и чувства, mm-hmm. негативни чувства. Телото трепери, значи ти доаѓа анксиозност, а нели трепериме, не знаме што ќе не чека во иднина. Меѓутоа ние ако се смириме, ако влеземе во себе, медитацијата и дишање, да земеме длабоко воздух неколку пати, дури докторите самите кажува, да, земи длабоко воздух, смири се кога има некој срце биење. Мене ми се случувало порано и докторите ми кажа, секогаш смирено, диши, и ќе се смири, ќе се смири срцето, ќе се смири телото, ќе се смири целата растрепереност во телото и ти ќе бидеш во состојба на мир. И тогаш веќе е поедноставно, се менува целата вибрација на телото. Mm-hmm. И ние ќе почнеме да вибрираме на една поразлична фреквенција. И тоа е многу значено. Многу, многу важно. Да, многу е важно. Вие на самиот почеток на овој одговор кажавте еден момент дека всушност предизвиците или проблемите не можеме да ги одредиме колку се големи или мали или да ги споредиме. Да, така. Туку единствено тука зависи начинот на кој што ние самите ги доживуваме. Да. Па дали доказ можеби на некој начин се животните ситуации каде што еве да речеме две личности разговараат, едната и се жали на другата или можеби споделува дека има одреден проблем, а другата и вели тоа не е ништо затоа што јас имам многу поголеми проблеми од твој. Дали ова го докажува она што го рековте, дека се да. Зависи како ние ги доживуваме сите тие предизвици како? Или проблеми? Да. Како беше она, секоја планина има своја тежина. Или... Има своја тежина? Да, така. Мојот живот и мојата реалност и тоа што ја го носам како багаж, нели, е една планина. Вашето е друго, на пријателката е друго, не знам, на некој друг е друго. Секој си има и секој различно ги сваќа ситуациите. Може би за мене банално ми изгледа тоа што вие го сметате за предизвик, за проблем, за ситуација. И ја ќе кажам, како во овој случај, нели пријателката, јас имам поголеми проблеми. Се е тоа како ние им пристапуваме на проблемите. Ние кога ќе бидеме во состојба на смиреност, во тој случај ние поедноставно ја гледаме сликата. Можеме да се дисоцираме од самиот момент. Имаме асоцирано и дисоцирано. Асоцирано кога ние со целото наше битие сме во проблемот. И тогаш не можеме да го видиме реално, да видиме ситуацијата и да одредиме што би можело нас да не биде како нели решение за таа ситуација. Јас кога сум смирена, можам да кажам окей. Бев истревожена, тоа е момент, тоа не може да го исконтролираме. Јас сум била растревожена, сум го поминала, меѓутоа побрзо ќе ја надминам ситуацијата. Нема да ја мислам 4 дена, 5 дена, 10 дена. Едноставно ќе речам, окей, дај да се смирам, да влезам во себе. Јас многу користам медитација и ја препорачувам најтопло на сите луѓе, затоа што медитацијата не донесува во таа состојба на смиреност. И само да се доискажа мислата, и во тој случај ти можеш да се дисоцираш. И како посматрач од озгора, да се видам себе си Катерина во ситуацијата во која што сум се нашла, да, да можам да ја видам, да ја преземам одговорността, да видам што се случило и да најдам, изнајдам решение. А како што кажав и напоменав на почетокот, по сите нас постои решението. Само треба да побараме. Побарај и ќе ти се даде. Тоа го пишува и во Библијата. Тие зборови се толку мокини. Меѓутоа, ние го земаме животот здраво за готово. Често пати тоа. Да, тоа е затоа што живееме во стресот. Живееме во моментот, живееме во проблемот. Станувањето наутро ќе нас веќе стана и стресно. Што не чека и днината. Кога јас сум во трка за пари, за кариера, да создадам и да речам, окей, кога ќе го постигнам тоа и тоа, јас ќе бидам срекна. Тогаш ќе живеам. Но не е така. Не е така. Тогаш не сме во сегашниот миг. И затоа велам, и затоа Лао Цзе кажа, тие луѓе се анксиозни. Цело време се во трепет,
што ќе биде, како ќе биде, да успеат, нема да успеат, бараат начин. И кога сме ние напнати, нашето цело тело е напнато, сите клетки се напнати. И нашата вибрација е различна. И тогаш може да привлечеме и одредени ситуации. Е, тука е пак одговорноста за собствениот живот и собствените резултати, што зборувавме и во некои од минатите емисии. Да. Колку самите сме одговорни за тоа што ни се случува. Да, одговорност е исклучително важна. Од нас зависи како ќе му пристапиме на проблемот. Ќе продолжиме токму за одговорноста, само би сакала да дадеме предност на нашиот прв денешен гледач. Отворени се телефонските линии. Па, велам, добар ден. Добар ден. Ве слушаме. Поздрав до вас. Поздрав и до вас. Јас сум мајка на две деца. Сакам да прашам за мојот проблем. Проблемот што јас веќе го надминав овој проблем, за да се запознам, да немам такви проблеми како што кажувате вие, у млади години што ги имав. Сега ми е проблем со моите две деца. Јас од нив добивам што не можам да докажам како они да се справат со тоа. Како да биде мојот однос кон нив, за они мене да ме разберат. Значи, сега мене ми е проблемот мојот однос со нив. Ме разбирате? Да. Како они тоа да ме сватат мене, што јас, мојот однос е таков заради на нив да докажам како требат они да го поминат тоа полесно. Тоа ми е прашањето. Благодарам. Ви благодарам многу што го следите овој разговор. Уште еднаш голем поздрав до вас. Да, одлично прашање. И може би може да се надоврземе на оној момент кога всушност секоја личност, тоа предпоставувам за случај во детството и во младоста, се соочува може би со првите поголеми предизвици. Веројатно тука мора да бидат повозрасните со некои свои совети и начини како да се однесуваат нели најмалите и најмладите во такви ситуации. Ето да се надоврземе кон оно што прекрасно е прашањето на гледачката. Ви благодарам многу. Истовремено, во однос на прашањето пак многу е важно и која е возраста на децата, нели? Господјата звучеше дека има повозрасни деца, дека не се многу мали, но ќе дадам едно поопшто размислување и како би можела истата нели да се соочи во овој предизвик. Господјата рече проблем и јас само сакам да ја посочам да го користи терминот предизвик, затоа што нема да го чувствува како голем товар. Кога ќе кажеме проблем, како да ни седи тука нешто на рамениците и не турка надоле. Многу е потешко кога треба да им посочиме на другите да им кажеме што треба да направат. Нашиот пример е истовремено, можам слободно да кажам, 80% завршена работа. Ние сме како камче кога ќе се фрли во мирна вода и кога ќе се фрли тоа бранува, нели? Така и ние, кога ние се однесуваме на еден смирен, сталожен начин, тоа наше однесување во средината ќе почне да вибрира и ќе почне да се да го согледуваат и луѓето околу нас, што не значи дека ќе биде согледано целосно. Начинот на кој што го кажува господјата, она што сакам да им го предочи на незините кирки, за тоа нели како они да се во секојдневието во однос на предизвиците што ги имаат секојдневно да се соочат, е многу важен. На кој начин го пренесува? Затоа што родителите секогаш го имаат оној стап, вака и вака треба да се направи. Ама ја кога ти кажам, ама јас ова... Тоа и јас сум го доживеала од моите родители, од мајка ми, од татко ми, но не секогаш сум ги слушала. Потребно е да доживееме и ние свесност. Без разлика децата колку се големи. Се додека јас не доживеам свесност, се додека ке мене не се случи клик, јас не можам целосно да ја слушнам информацијата од таа страна, но истовремено ќе кажам дека е многу важен и начинот на кој што Господјот, односно ние ја пренесуваме информацијата на другиот. Начинот на кој што кажуваме. Пред малку спомнав, нели сакаме да слушаме смирени луѓе кои ни раскажувале приказни, кои ни кажувале ова е добро, ова е не добро, нели пред малку зборувам. Значи, начинот на кој што Господјата им пренесува на незините прекрасни деца, верувам дека се прекрасни затоа што Господјата поминала сигурно голем број на предизвици се наоѓа таму каде што и сака да им помогне. Нека биде на еден сталожен и смирен начин. Нека биде нека проба бидејќи тие начини на кои што досега се трудела да им посочи на керките, не успел, нека најде некој друг начин. Нека најде начин на кој што ќе им го привлече вниманието.
може да биде тоа книга. Голем пријател е книгата, која што работи на мотивација, на подигнување на свесност. Има сега толку книги кај нас, фала Богу, преведени на македонски јазик и сите имаат достапност до тие книги. А има, господијата може да доди во било која книжарница да побар ваков тип на книги, едноставно да им подари книга. Може тоа да го направи. И таа книга тука ќе биде, на бирото, ќе стои, ќе се матка, условно кажано, еден ден ќе земат и ќе ја прочитаат. Може да биде некое предавање за кое што господијата слушнала. Може би да ги почасти за да додат на некое предавање. Не да биде дека мора тоа да го направат. Може да го промени пристапот. И на еден поинаков начин да им посочи на децата што они треба да направат. Особено што тие се, сите сме бунтовници. И не секогаш сакаме да слушнеме што вистината, има друге да ми каже, или вистината, да. Па, да. Најтешко е да се прихвати да. Понекогаш. Затоа што тоа значи само по себе носи промена. Излегување од комфорт зоната и преземање на одговорност. Дека јас сум тогаш одговорна, нема да ми биде никој друг одговорен. Ни мајка ми, ни татко ми, ни брат ми, ни шефот, никој. А се тоа треба да се издржи, да се поднеси, да се влезе буквално, како велите, целата личност комплетно да се даде во таква ситуација и да биде одговорна. Делот предизвиците, на некој начин и може би сме подготвени дека треба да ги надминеме, дека војнина ќе ни се случат. И така да се изразам со своето делување, свесно влегуваме на едно ново ниво во нашиот живот. Меѓутоа, одредени предизвици или проблеми можат да бидат и такако сериозни, а да дојдат од нигде никаде, да не предпоставиме дека може да се најдат на нашиот пат и веројатно тогаш е оној најтежок дел како со нив да се соочиме. Тогаш еве како што и самата рековте, веројатно се чувствуваме дека сме сами на себе и не секогаш не значат утехата, советите од останатите, сваќаме дека единствено самите можеме да си помогнеме, но тоа е и такако тешко во дадени ситуации. Тешко. Кој е вашето размислување за такви моменти? Еве да дадеме пример, може би тоа се лоши примери, меѓутоа ги кажуваме се со цел како позитивно да се справиме со нив. Може би посериозни здравствени проблеми, може би ете некоја лоша ситуација на нашите блиски, некој момент каде што може би губиме одредена близка личност, тоа се навистина за секого тешки ситуации, болни ситуации. Меѓутоа и со нив треба да се живее и секогаш постојат начини како да се поднесат на еден најдобар можен начин. Да. Прекрасно прашање. Оно што се нарекува секојдневие, ќе се справиме. Меѓутоа, кој ќе дојдат вакви ситуации, на вистина болно. Сите сме доживеале. На ваков или онаков начин. Дали сме изгубиле некого, некој имал некоја болест, потешка болест. Меѓутоа, постојат можности и алатки кои што ќе ни помогнат за да излеземе поедноставно да се справиме со такви ситуации. Кога станува збор за болест, пред се, уште од сега, од сам старт, кога јас сум свесна, што значи што и како можам ја да дојдам до одредена болест, кога знам дека медицината толку многу напреднала, кога знам дека може да се промени и ДНК-та, дека не е се во ДНК, јас да, имам предиспозиција според мојата ДНК, дека може да имам и сум, нели, носител може би на одредена болест која што имале моите родители или неку фамилија, затоа и најчесто докторите прашуваат дали имате ваква болест или во вашата фамилија. Кога јас сум свесна и ги имам сите овие информации, дека толку е напреднато нивото на свесност, кога знам дека што значи енергија, кога знам што значи мисла, кога знам што значи здрав живот, здрава околина, јас уште од сега преземам одговорност и ќе направам се за да имам здрав живот и здрава околина, за да не дојде до таква ситуација. Но доколку се случи таква ситуација, предизвикот е огромен. Особено што во нашиот ум се случуваат хаос. Што ќе биде, како ќе биде и што било. Ета таа депресија, затоа и влегуваме во депресија. Нели? Мислиме на минатото, како рекол Лао Це. Ако мислиме на еднината анксиозност, што ќе биде, како ќе биде, ќе се излечам, одиме по секакви доктори. Меѓутоа, треба да влеземе во себе, да се смириме. Постојат и илјадници примери, кои што луѓе од тешки болести имаат оздравено. Еве Луиза Хеј,
која почина пред извесен период, огромен, голем мотиватор кој што остави такво божествено битие, која што е мојот еден од духовните учители кој што ме воведе во светот на афирмациите. Mm-hmm. Незината животна приказна е многу интересна. Она на 50 и нешто години добила тешко заболување, рак. И она со промена на мислите, со промена на исхраната, со толку силна воља, таква упорност, тако фокус, медитација, она работела на себе и на она што се нареко заздравување на клетките, заздравување на незиното тело. Затоа и на почетокот кажав, здрав дух, здраво тело. Mm-hmm. Не е здраво тело, здрав дух. Јас можам да се хранам, има толку случаја, најздраво, да вежбам, да идам во планин, а да ми се случи нешто. Нели? Да. Не дай Боже. И има mm-hmm. такви многу случаја. И има примери. Mm-hmm. И затоа велам, здрав дух, здраво тело. Во тие ситуации, најважно е да сме смирени. Ако сме исплашени, а ќе бидеме исплашени, тоа е нормално. Mm-hmm. И тоа нека трае пократко. Да се обидеме да го контролираме. Да го контролираме. Да биде пократко, за да можеме да излеземе од таа ситуација. Да, а ваквите примери, како што вие дадовте, се секогаш тука да не потсетат дека на вистина е тоа возможно. Да, возможно. Дека постојат начини да се излезат тие ситуации. Секогаш дават надеж и се позитивен да. Пример дека е возможно на вистина да се надминат овие големи да. Предизвици. Јас верувам, јас длабоко верувам. Еве збурам и се ежам, толку верувам. Толку постојат, Google прашете го, толку примери има. Има многу луѓе што напишале книги за тоа. Променуваат начин на исхрана. Значи, ние не јадаме здрава храна. Ние, може би, не целосно јадаме здрава храна. И тоа овоште и зеленчу што го јадаме, пак е може би прскано. Меѓутоа, повторно, јас преземам одговорност и ќе внимавам што јадам. Нема да јадам постојано теста, нема да пијам кока-коли, газирани пијалоци, кои што не ми носат добро. Нема да јадам месо, затоа што не викам дека луѓето треба да престане да јадат месо, но не мора ни да го јадат секој ден тоа месо. Да. Еве одново таа наша одговорност да, према самите себе. Ние сме одговорни, никој друг не ни е одговорен за нашето здравје. Особено што знаеме колку напреднала медицината, колку напреднала науката. Биологијата, науката, колку е тоа све мукно, каде што веќе на отворено се и веќе не е табу тема. Да. Каде што и медицината го прифаќа тие информации. Да. Каде што се кажу, порано како се лечеле луѓето со билки. Нас природата се ни дала. Значи, билките биле основниот медикамент кој што сме го користеле тогашните луѓе. Медицината оваа сега е нова медицина. Постои последниве колку години. Нови и нови решенија да. За сите проблеми кои што се обуваат. Да, колку пати сме слушнале дека одредена болест не сме се излечиле како резултат на она што ни го дава како решение медицината, него на алтернативните начини. Да. И затоа и борбата сега на светско ниво се поголема и поголема за користење на природните ресурси. А на тоа не им се добаѓа на фармакологијата, на фармацевските компании кои што и такако голем профит прават. Ја затоа верувам, во нас е големината и моќта. Нас природата се ни дала и се ни овозможила. Ние само треба да побараме и ќе ни биде дадено. Одговорот е во нас. Навистина е така, приубаво тече целиот овој разговор, не сакам да го прекинуваме, меѓутоа тука се и нашите гледачи, да им дадеме време и простори на нив, имаме двајца кои што чекаат на линија. Добар ден за првиот. Добар ден. Дали сте се уште на линија? Се слушаме ли со некој од нашите гледачи, дали се уште овде? Одново велам добар ден. Добро, остануваат отворени телефонските линии, можеби нашите гледачи се исклучија овој пат. Имаме уште малку време од овој разговор, па доколку имате некоја прашање или коментар, тогаш ве поканувам што поскоро да се вклучите во овој разговор. Да, добивам знак дека имаме гледачна линија. Ајде да се обидеме уште еднаш дали ќе се воспостави нашиот контакт. Добар ден. Добар ден. Еве, овој пат ве слушаме. Голем поздрав до вас и повелете со оно што сакате да голем поставите како прашање. Голем поздрав и до вас. На линија е Даниела Данче. А сакам да ја поздравам гостинката
и да искажам задоволство од вашиот канал, што еве на овој начин овозможува преку овие емисии одредени животни пораки, животни лекции да допрат до слушателите. И мислам дека тоа е многу важно, бидејќи некоја од ова порака во секој момент може да го предизвика оној аха ефект на некој да му кликне, да ја свати својата грешка во животот. Инаку сум особа која исто истражува, пишува, се бави со духовноста и можам да кажам дека... И се прекина веројатно врската. Во секој случај, благодарам многу за сите убави зборови кои што ги опативте кон нас, нашата емисија и воопшто програма. Драго ми е доколку ви се допаѓа начинот на кој што сите овие позитивни пораки ви ги пренесуваме и вам на нашите гледачи. Тоа е и нашата цел всушност. Да. Огромен поздрав до господја Даниела, прекрасно и каже и на вистина се случува аха момент. Аха момент. Да, па тоа и вие го споменувате постојано. Да, не знаеме никога, меѓутоа се случува, да. Па и тоа е едно убаво и позитивно живување кога од нигде никаде може би доаѓа тоа освестување и некоја порака која што не носи кон решавање на нашите проблеми. Само што неколку минути до крај на овој разговор, се надевам убаво ќе го заокружиме. Сакам да ве прашам и оно што се однесува до вашата работа, до делот каде што и вие малку создавате, 333 афирмации, вашата книга која што ја промовиравме и во рамки на Македонија денес. Какви се коментарите на луѓето што се однесува до овие афирмации, колку и тие им помагаат, па и во вакви ситуации, кога пред себе имаат предизвици или некои помали или поголеми проблеми, и афирмациите знаат да бидат добар пријател. Да, одличен пријател. Мене ми се пријател веќе многу години и јас ги сакам и ги препорачувам. И се дел од моите работилници. Книгата одличен одзив има. Книгата, јас презадоволна сум, пресрекна и благодарна. Сега пред некој ден се видов со една пријателка и ми вика, јас Кате секој ден си ја отварам, од се бајла пред да ми тргне ден, кај ќе ми се отвори да видам денеска каков ми е филмот. Да, па тоа беше и вашата цел, да, на некој тоа беше начин. Мојата цел, затоа што тоа не е книга што се чита и се остава, него е нешто што е тука до вас, да ја носите нели во чанта, таква и помало изданието, да имате на вашата масичка до креветот, секојаш кога се чувствувате нели со пониска вибрација, да земете, да ја прочитате и можност нормално да создавате и вие, мислам, сите да создаваат своји собствени нели афирмации. Книгата е преведена на англиски јазик и преведена е и на албански јазик, на моје големо задоволство и сум презадоволна и со нетрпение го очекувам кога ќе биде и промоцијата. Се уште немам одредено датум кога ќе се заврши се работата, ќе биде те вие сите ќе ги известиме на време нашите гледачи, ќе има и реклама. И сакам да допрем до сета публика. Англиската верзија ќе биде за продажба онлайн на Kindle, а ова што ќе биде албанската верзија ќе има во продажба. Како ќе биде сето организирано, ќе ви известиме благовремено. Да. Со задоволство, да. Тоа значи дека многу скоро очекуваме повторно да бидете дел од Македонија денес. Со задоволство. Се надевам со исто ваква некоја убава тема која што ќе значи праќање на позитивни и добри пораки до сите наши гледачи. Катерино, уште еднаш многу ви благодарам за гостувањето. Ви благодарам и на вас и ви посакувам прекрасен ден. Да.